Програмата Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности или ЦКА-ПХВ претставува програма која повеќе од 20 години служи како главна алатка за регрутирање на волонтери на возраст од 13 до 17 години во општинските организации на Црвен крст. Во 2024 програмата ќе биде имплементирана во 32 општински организации на Црвен крст, каде ќе бидат обучени 1200 младинци на возраст од 13 до 17 години. Имаат целосна поддршка од 40 дисеминатори, како и 11 ПХВ ментори. Младинците имаат можност да научат за тоа кои се вредностите на Црвен крст, како и кои се културните вредности во нашето општество, и тоа како да научат да направат мали проекти. Тие ја менуваат својата дневна рутина, учат како да помагаат, учат како да направат истражување, да документираат проект и слично. Младите во 2024 ќе изработат околу 130 мали проекти. Младинците ќе помогнат на повеќе од 2500 луѓе на кои ќе им ги сменат животите. Младинците ќе вложат повеќе од 25.000 волонтерски часови, со кои ќе соберат повеќе од 25.000 евра. Во општинската организација на Црвен крст оваа година се обучени 30 младинци, кои во моментот се поделени во пет групи, кои во иднина ќе изработат пет мали проекти, со кои имаат цел да сменат животи на луѓе во нашата општина, како и да помогнат на разни институции. Главната тема за петте мали проекти не сакаме во моментот да ја издаваме, бидејќи сѐ уште работиме на усовршување на идејата и сме во процес на измена на некои работи и затоа во иднина ќе споделиме точно што ќе правиме во наредните два месеци.